Работиме подолго време, работиме повеќе од 3-4 години. Но за жал не наидуваме на разбирање кај одредена група на политички партии кои што, еве, наводно одат и отидоа и на парламентарните избори 2024 и сега. Тешко оди. Овие граѓански здруженија крај не можеш да му најдеш. Значи, не знам како тие замислуваат дека со еден советник или два ќе успеат да променат системот во својата општина или нешто да направат посебно. Не може. Значи, пак ќе кажам, без здружување, за да направиме квалитетни, коренити промени, не постои. Секогаш ќе не победуваат. Без промена на криминалниот изборен закон, ние мора да направиме огромен притисок врз владата и собранието да го променат. Со многу точки натре. Кажав јас убаво. И пак ќе кажам. Со една изборна единица, без праг, отворени листи, подеднаква распределба на финансиите за учесниците на изборите, подеднаква распределба по медиумите, билбордите. Не може некој да добие 300 билборди во Скопје, а ние да ни дадат еден или два. И се разбира, што е најважно, овој законик да гарантира